Добро, еве, денеска сме овде во Охрид, заедно со градоначалникот, со пратеничките, со председателот на СОЕТ, со председателот на Општинскиот комитет. Правиме увид на тоа што се работи, тоа што беше ветено во кампањата за локалните избори. Наистина сум задоволен што можам да заклучам дека тоа што е ветено и повеќе направено во оваа прва година од мандатот на Пецаков и се надевам, тоест да бидам попрецизен, сигурен сум дека пред време целокупната програма ќе биде испорачена и реализирана од тоа што беше ветувано на последните локални избори одека во Охрид. Нормално е кога се реализираат проекти човек да е задоволен од тоа што го гледа, затоа што проектите значат поквалитетен живот и пострекни граѓани. Такви граѓани денеска можевме да видиме на сите места каде што посетивме и каде што направивме увид во овие градежни активности. Градоначалникот ги кажа проектите, јас наистина сум задоволен и продолжуваме, како што кажав на почетокот, со несмален интензитет и со исто темпо, по уште посилно темпо и после победата на превремените парламентарни избори, формирањето на владата на ВМРО-ДПМНЕ, уште поинтензивно да ги реализираме сите проекти кои што сме ги ветиле и оние дополнително кои што не сме ги ветиле во програмата ќе бидат опфатени во кампањата за предвремените парламентарни избори. Така што нека со среќа и само така да продолжи администрацијата одека во Охрид со реализација на ветеното. Ви благодарам. Кој имате прашање, повелете, да. Премиерот Маричик кажа дека не е должен да оди во Благоевград, присуствуваат кажа и Ковачевски и Пендаровски, кои што кажа дека не чувствувале потреба да го промовираат македонскиот пут Никола Вапцаров. Практично од државниот врв ќе немаме ниту една личност во Благоевград. Ваш коментар за тоа? Тоа беше одлична можност да покажеме единство, да дојдат сите таму и да им дадеме поддршка на нашинците од Пиринскиот дел на Македонија, од Бугарија. Јас ќе одам утре, на тој начин што мислам дека ќе значи тоа и за нашите за повеќе самодоверба, поддршка плюс од овде дека не забораваме, дека напротив планираме и понатаму многу интензивно да ги поддржуваме нашите од таа страна на границата во соседна Бугарија. И тоа е одличен настан за да покажеме дека тоа што го зборуваме, дека се грижиме за македонскиот народ, за македонскиот идентитет, навистина се грижиме, а не го зборуваме тоа само со празни зборови и реченици. Многумина гледам на јавната сцена, сакаат да направат знак на равенство помеѓу тоа што го прават со отварање на бугарски клубови кои што носат фашистички имиња и ова што го прават нашите македонци во соседна Бугарија со името на Никола Јонков Вапцаров, но тоа не е така, затоа што Вапцаров обединувал, поврзувал, спојувал, за разлика од, да речеме, случајот овдека во Охрид, каде што јасно и недвосмислено практично имаме локален клуб кој што носи име на соработник на нацистичкиот режим и фашистите за времето на Втората светска војна. Уште еднашка ќе кажам и ќе повторам дека ова беше одлична можност државниот врв да дојде, да покажеме национално единство. Жалам што тие одлучуваат да слугуваат на туги интереси наместо на интересите на својот народ, но ВМРО-ДПМНЕ јас ќе бидем утре во Благоевград. Од владата вела дека со новите мерки кои што тие ги планираат, производите ќе поевтинат за 10%. Ваш коментар? Производите се двојно поскапи поради лошите политики на владата и ненавремените мерки. И тоа што можам да го забележам се незадоволни граѓани, нестрекни граѓани и посиромашни граѓани. А од друга страна гледаме побогата влада и побогати функционери, затоа што наместо да работат и му помагаат на народот, тие одлучиле да крадат од истиот тој народ. И се додека така се однесуваат, да крадат од истиот народ, овој начин на манипулирање, како што тие го прават со некој си наводно поевтинување за 10%, делува невистинито и впрочем невистинито и од оно што можам да го слушам од граѓаните наидува на подсмев, но од друга страна го зголемува гневот на граѓаните поради лошите политики кои што оваа влада ги води. Јас би им препорачал да се зафатат со работа за ова кратко време што им преостанува додека се таму, затоа што секој ден изминат, значи дека се поблиску до нивниот крај, а крајот бидејќи не му стугуваат народ и не им служат на граѓаните, туку на сопствените интереси и на туги интереси, за нив ќе биде многу тежок, а потоа следи одговорност.
антикорупцијска тврдат дека од владата не им доставуваат инфо за именуваните функционери, ако имате обврска за тоа. Како го коментирате ова визави аферата? Префрлање на топката е тоа, помеѓу овие две институции, помеѓу антикорупцијска и владата. Треба да едните и другите сватат дека грешат и дека зошто кријат имоти, тоа е вистинското прашање. Зошто ги кријат имотите и не ги пријавуваат? Ако тие имоти има потекло, се спечалени, купени на легален начин, со работа и така натаму, зошто имаат потреба да ги кријат и да не ги пријавуваат? Тоа мене не ми е јасно. Па сега прават некакви политички гимнастики, не сум јас виновен, ти си виновен, не е владата антикорупцијска и слично. Ако навистина има честна намера владата и луѓето во владата, тогаш веднаш нека почне со разрешување на овие повеќе од 120 функционери кои што во моментов кријат имот поголем од 30 милиони евра.